Еден од најдобрите фудбалери за врска во Слога, 1934-та, Стојанче Стојов, кој имаше старт во новата фудбалска сезона од соништа, се здоби со сериозна повреда на гостувањето кај тим Локомотива, поради што ќе мора да паузира подолг период. По груб старт на противнички фудбалер, настрадало неговото рамо, кое веднаш е мобилизирано. Меѓутоа, иако повреден, Стојов не ги остави неговите играчи, па како знак на поддршка се најде на трибините на Филип Втори на куп натпреварот против Работнички. Па станува збор за повреда на рамото. Па Како се случи? Се случи неспортски старт. Старт од страна на домаќините. Повреда од позади. Да. Удар од позади. Лош пат мене и противничкиот играч падна врз мене, врз рамото. Ме очекува најмалку еден месец. Да, максимално 3 од 3. Да. Добар почеток, добар старт, тоа е супер за повеќе од очекувањата на овој клуб. Повредата на Стојов е сериозен проблем и за шефот на стручниот штаб на Слога, бидејќи нема соодветна замена за него. Како сето тоа ќе се одрази врз играта и резултатите на виничкиот второлигаш ќе се види на наредните натпревари. Меѓутоа, сите во клубот посакуваат тој да се врати во составот и да продолжи со извонредните игри. Слога во првите три кола оствари исто толку победи и собра максимални девет бода, со што е лидер на табелата.